Почитувани, добар ден, време е да започнеме со црвена линија. Денеска Вевчани е центар на смејата, сатирата и вековната традиција. Во 13 часот започна централната карневалска поворка, кулминација на манифестацијата. Вевчански карневал, 1400 години традиција со музика, маски и пораки, што го сликуваат времето во кое живееме. Карневалот носи прочистување, критика и нов почеток, место каде маските зборуваат погласно од зборовите. Дали Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страв? Тоа е оно што ве прашуваме денес во црвена линија и верувам дека секој еден од вас кој што и во моментот се наоѓа и е дел од атмосферата и она што се случува во Вевчани, во меѓувреме следат црвена линија и ќе ни биде драго да се вклучите во ова денешно издание, секако да споделите дел од атмосферата, но и да ни дадете одговор дали токму Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страв. Очекуваме и сите вие останати кои што некогаш сте биле дел од Вевчанскиот карневал секако или планирате да појдете и да бидете дел од истиот. Верувам дека ќе ги споделите и своите искуства, но секако и своите ставови и мислења со гледачите на црвена линија. Но тука не завршуваме со прашања. Стандардно црвена линија за оние кои што редовно не следат знаат дека имаме и анкетни прашања, но за учество во анкетата на црвена линија треба да не заследите на Инстаграм. Па ако не сте меѓу оние кои што не следат, станете дел во овој момент. Се што ви треба е секако нашиот профил црвена линија, но и профилот на Телма телевизија. Еве што ве прашува токму на Инстаграм стори црвена линија во текот на целиот овој ден. Дали карневалската сатира допира до политичарите? Да, не. Секако две полиња, две можности, два типа на одговор, да или не, можност да одговорите и учествувате во оваа денешна анкета. Кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, резултатите редовно се сумираат и пресметуваат во проценти, а и редовно се соопштуваат некаде конкретно ова денешно издание. А сега напомена за оние кои што можеби никогаш досега не се вклучиле во црвена линија, ќе ни биде особено драго да ве имаме, а она што треба да го направите е многу лесно. Доволно е да се заврти нашиот број 02-307-005 и ве замолувам уште на самиот почеток. Знам дека многу често ова го повторуваме, но многу е важно да се намали целосно тонот на телевизорот од кога ќе ве вклучат во режија. Затоа што ќе имате впечаток дека не сте вклучени во програма, ќе имаме особено проблем со квалитетот на тоа да се слушнеме добро, а предвидени се секако 90 секунди за едно вклучување, така да би не било навистина жал секундите да врват и да се трошат во однос на тоа дали добро се слушаме или не, или дали сте вклучени или не. Така да тоа ве замолувам на самиот почеток, а кога станува збор за црвена линија, ќе потсетам дека активноста и учеството можете да го направите и преку социјалните медиуми. Но ајде да почнеме со гледачите, верувам дека веќе имаме некој кој што не чека и очекуваме еве да слушнеме дали Вевчанскиот карневал е последното место каде што вистината се кажува без страв. Добар ден. Добар ден. Господин Роме, сте биле некогаш дел од Вевчански карневал? Да, сум бил. Па еве, во какви спомени ви и дали ви се чини дека е последното место каде вистината се кажува без страв? Се кажува. Јас имам сна од Вевчани, за внук. Така, па еве каква е атмосферата? И фамилија имав, и другари. И тоа е вистината се кажува таму. Вистината за политичарите се кажува. Тие се облечени во облеки, како лавови, како се. Ајве, дали ви се чини дека токму пораките кои што ги спраќаат преку сатира и хумор на Вевчанскиот карневал допираат до политичарите? Да, допираат сигурно. Политичарите не слушаат телевизија? Не слушаат телевизија политичарите? И допираат, тие кажуваат вистината. И јас сум биден таму, со жена ми.
И фамилија имам таму јас. Внук ми е жената таму. Од ќерка ми. И тие кажуваат вистината. За политичарите. Какви се политичарите? И вистинско го кажуваат тоа. Така е тена. Така, Поздрав од добро. Роме од Вичево. Голем поздрав до вас и големо благодарам. Еве со вас започнуваме со црвена линија. Верувам дека вие активно учество ќе земете секој ден од вас и кој што бил дел од Вевчанскиот карневал, но секако верувам дека и во Вивчан и во моментот ја следат црвена линија и ќе ни биде драго еве да имаме вклучување директно и оттаму каде што веќе се случува Вевчанскиот карневал со навистина огромна традиција од 1400 години преку сатира, хумор и смеа, испраќајќи порака особено до секој оној кој што е дел од карневалот и до јавноста во однос на пренесување на малку поинаков шегобиен начин на вистината и она што во моментот се случува како реалност, она што го живееме. Па ви се чинили дека еве и Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страф. Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас, со Игор ли зборуваме? Да, Игор. Игор, да. еве дали никогаш сте биле гостин, сте го следеле Вевчанскиот карневал во живо? Не сум бил, но сакам да видам. Тоа е чувство на стара трагедија, стара ова традиција. Тоа е чувство на среќа, на убо. Карневал има и овој карневал е многу убав. Јас го гледам на телевизија, сакам да го гледам пак. Ви се чинили дека еве Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страф? Да, да. А допира ли еве пораката до политичарите според вас? Не. Зошто не? Па не, карневал си е, тие си застрегни, си уживат, си се веселат, си јадат, си пијат, така. Толку, Тина. Благодарам многу за вклучувањето, Игор. Секако продолжете да не гледате. А ние продолжуваме со вас и една напомена каде можете да бидете активни ако така ви е полесно или не можете да не добиете и да се вклучите во живо. Се знае, социјалните медиуми, поточно она што ви треба е Facebook. Еве како изгледа црвена линија денес, токму на профилот на црвена линија. Дали Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страф? Подсетуваме дека денеска Вивчани е центар на смеа, сатира и вековна традиција. Во 13 часот и започна централната карневалска поговорка, која што всушност е и кулминација на манифестацијата. Вивчански карневал има навистина долга традиција, 1400 години, проследена со музика, маски и пореки што го осликуваат времето во кое што живееме. Потука денес црвена линија ве прашува дали Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страф. Добар ден. Добар ден. Тина, те поздравам тебе и од Тетово се ево. Така, поздрав и до Тетовчани преку вас. Еве, дали сте биле некогаш дел од Вевчанскиот карневал? Не сум бил, меѓутоа ги пратим овде, нели, на телевизија и тоа. Така? Меѓутоа, само имам една примедба. Тамо се покажува некои маски на албанци, на едно друго. Ми имаме карнавали од Бозовсо тамо. Меѓутоа не ги прикажуваме тоа националните облеки едно друго. Да се ме сваќаш. Така, сметате дека понекогаш треба да се внимава каде што хуморот и сатирата не смеа да преминат во исмејување. Тачно. Но еве кога постои една традиција од 1400 години и всушност целта на ваквите карневали, не само на Вевчанскиот, е токму преку хумор и сатира да се испрати порака до политичарите и пренесе времето во кое што живееме. Стига ли според вас пораката до политичарите? Ја не сум ни политичар, ни не сум обичен граѓанин, меѓутоа некои работи не ми се допаѓаат.
добро, вие имате тоа, нели? Но Иве, дали успеваат ваквите карневали да испратат пораката до политичарите? Па верувам дека има. Верувам дека има. Така, добро, благодарам многу и секако секој едно мислење, став е добре дојдено и драго ни е што го споделивте со гледачите на Црвена линија. Уште еднаш ве поздрав и до Тетовчани. А ние продолжуваме со вас и ве потсетуваме каде ви е најзгодно и секако каде ќе најдете простор. Драго ќе ни биде секако да бидете активни во денешната дискусија. Споделете какво е чувството да се биде од Вевчанскиот карневал, ако сте биле некогаш, ако сте во моментот во Вевчани, еве ги каниме токму и оние кои што не гледаат во моментот оттаму да споделат каква е атмосферата и всушност еве какво е чувството 1400 години традиција, ни смеа, маски, сатира и хумор, се разбира да ја испраќа пораката за времето во кое што живееме. И најважно од се, дали ви се чини дека Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страв. Добар ден. Здраво. Здраво. Сте биле ли некогаш еве на Вевчански карневал? Не. Добро. Па би отишол да ти кажам, ама кога беше најжустрото, кога беа најекспонирани вевчанци, ги блокираа луѓето и сега се под теска цензура те работите што ги прават. Значи имаше интервенција од господата од Европска унија, имаше интервенција од господата од Америка, од Британија, значи тие делачите на памет, мајка ми што викаше ни солеа памет, тука ни кажува тоа смееме, она не смееме, како така вие ова покажувате. Еве сега имаше еден тука се јави цензура што кажува тамо нешто не било по кеф него. Ја не знам кога е сатира издржија бе. Биди јунак издржи, сатира е за тоа направена. Значи сатира се прави за да сватиш некои грешки што ги правиш у животот, те спомнуваат, те коригираат преку сатирата, сарказмот. Тоа е фестивал на сарказам и на сатиране. Ето за да се представи како некоја гардероба тамо што ставиле на себе. Ако да те заболи, да те песне, да се освестиш дека претерува со некои работи, дека си забегал скроз со некои работи. Тоа е Вевчански карневал. Го санкционира по цензура, само да ви кажам, многу е по цензура. Ајде, поздрав. Благодарности вам за учеството во ова издание на Црвена линија. Сега кога останете понатаму, следете на останатите кои што малку подоцна се вклучивте. Еве уште едно посетување, бидете активни и на Инстаграм. Од проста причина што Црвена линија не сите сезони секојдневно објавува во анкети. Се со цел да сумираме во проценти какво е јавното мислење во однос на темите за кои што зборуваме. Еве што издвоивме за денес како прашање на кое што верувам секој ден од вас ќе земе активно учество и ќе даде свој одговор. За денес прашуваме на Инстаграм стори дали карневалската сатира допира до политичарите. Верувам ќе можеме уште еднаш да еве како изгледа тоа. Како што гледате имате две опции за одговор да, не, кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, а во меѓувреме верувам ќе го завртите што поскоро и нашиот број 02307 0005. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Убав ден, па еве да ги слушнеме и вашите одговори. Па вака, Тина, не сум бил на карневалот, сум бил таму на изворите во Вевчанин. Слушате? Да, продолжете, ве слушаме. Вака, само една реченица. Достоевски рекол книги, не звонци и клопотарци. Толку, Тина, пријатно. Нека не биде толку, ве молам, ве дочекавме, има уште 60 на секунди. Ако, Тина, знаеш кај нас е сега, ова кажи го, нокне сурве го викаме, шетат деца, маскирани исто и кај нас, се јавувам од Струмичка селја. Така, па еве во Струмица не е препознат. Морам да ги пречекаме. Дали стигаат пораките, еве вака ни сатира, хумор и шега презентирани во Вевчанскиот карневал, па дури и Струмичкиот, да речеме до политичарите? Значи,
најдобро нешто за мене е кога карневалџиите Добро. едноставно ги искажуваат слабости на политичарото и со тие стаповите што шетат по улиците, треба на политичарото по грбо, ништо повеќе. Благодарам многу. Јас ќе се направам дека не го слушнав последното, зошто го велам тоа, од проста причина што етиката на црвена линија никогаш не се менува, па дури и кога зборуваме за сатира, шега или хумор. Во ниту еден случај ве молам немојте да користите вулгарни зборови, псовсти, уште помалку говор на омраза или говор кој што лудира на насилство. Благодарно за учеството на господинот, продолжете да не гледате секако и понатаму, а вие останатите продолжете да пишувате коментари, всушност да давате одговори на денешното прашање. Внимавајте на етиката и изборот на зборови, под избор на зборови кои што се користате, секако да бидат на ниво и да бидат зборови кои што не се вулгарности, пцовсти, говор на омраза, уште еднаш ке подсетам, и секако говор кој што лудира на насилство. Добар ден. Добар ден. Убав ден во црвена линија. Сте повелете, ве слушаме. Не сум бил никогаш таму, Добро. во Вевчани. Ни за карневалот, ни и вак. Немам одено. Знам кај, чуе, сум бил близко, меѓутоа немам одено, може ќе одам некогаш. Сега, што се случува карневал? Карневал ги прикажува слабостите на општеството, на власта. Меѓутоа, сепак е цензуриран. Не се оди до крај. Се оди онака малце одоколу, што велат србите округло па на ќоше, меѓутоа, ако се оди троп потаму, ништо чудно може власта да му го удри клjučот. Како што ете, на некои работи, например, Хихириху, например, си замина ради тоа што не му беше добро на власта. К-15 беше прекинато исто така ради тоа што не му беше подобно на власта. Така да и карневалите. Не, се горе-долу има една доза, салам доза на цензура, на која што мора да се придружуваат учесниците на карневалот. Така, големо благодарам и вам за учеството и она што го дадовте како одговор на нашето прашање. Продолжете да не гледате понатаму, останатите ве подсетувам, но и истовремено охрабрувам, пишувајте коментари, давајте одговор на она што навистина сака црвена линија да го слушне од вас, а тоа е дали Вевчанскиот карневал, еве, според вас е последното место каде вистината се кажува без страф. Дали допираат пораките од карневалот до политичарите. Добар ден. Добар ден, убав ден, ако сум на линија. Секако и тоа на црвена линија, ве слушам. Благодарам да сте ми живи и здрави. Да сте ми живи и здрави. Утрешниот ден, среќна стара нова година. Така, еве да слушнеме, сте биле ли некогаш гости на Вевчанскиот карневал? Не сум бил, но имав комшии, вевчанци, ми раскажале до детали, значи добро е да се биде, убаво е да се биде, но ете, секогаш сакав да одам, никогаш не наоѓа време и не отидов. Меѓутоа, Вевчанскиот карневал за мене е, што се вика, и хумор, и сатира, и вистината. Таму, да речеме, преку хумор, сатира и алегорија се искажува се она што државата, власта не може да го направи, не сака да го направи или пак значи има некои си други задни намери, меѓутоа одека ја мислам дека сепак треба да ја почитуваме хуморот и сатирата. Во оваа ситуација, да речеме, да кажеме, да речеме, имаше многу насилства, пример, во државата. Преку хуморот бе искажани, да речеме, нападот на полицијата, на мештаните, кога еве, да речеме, не дозволува водата од Вевчанските извори требаше да се испрати да ја користат граѓаните на Струга и Стручко. Значи тука полицијата примени голема, огромна сила
да Ке подсетам, времето е 90 секунди, верувам дека гледачот и повторно и веќе се вклучи во црвена линија за да се надополни и доискаже. Нема да изоставам да ви се заблагодарам секако за она што го споделивте со гледачите на црвена линија. А ние ќе подсетиме дека од 12 до 14 јануари се случува уште едно ново издание на Вевчанскиот карневал, кој што има навистина долга традиција од повеќе од 1400 години. Препознатлив по тоа што ги поврзува паганските и христијанските обичаи. Покрај дефилето под маски кое што започнува токму денес напладне и Василичарското оро, како и палењето на маските кое што следува ден потоа, забава потикната од исмевањето на негативните општествени појави преку маските е дополнета и со овој пат музичка програма. Оно што ве прашуваме во црвена линија, дали Вевчанскиот карневал според вас, почитувани, е последното место каде вистината се кажува без страф? Дали пораките од Вевчанскиот карневал допираат до политичарите? Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас, господине Живко. Точно, темата е точна. Само таму може се да се изрази, да речам, вистината да се каже за секого, и за политичари, и за се. И тоа е најдобрата вистина. Пазете, Вевчанскиот карневал, јас сум бил, Вевчанскиот карневал е најстар во Европа. Мислам 1400 години, ама не држете ме. И обстоју. Замислете, се сеќавате добро кога имаше турбуленции големи, па Вевчанци прогласија своја држава, извадоа и пари, направија и министер. Може тоа не на вистински, ама сака да докажат дека да, ова е Македонија. Да се разбереме. Колку сакане нека не негира та Европска Унија, та Бугарите, не ми интересира да не навлегувам натаму. Мислам, се подразбира. И тоа јас го поздравувам, па и годинава ќе видам таму. Бидете сигурни. Таму е местото каде што се кажува вистината без страх. Нема друго место. Поздрав. Поздрав и благодарам секако за учеството и она што го споделевте со гледачите. Добар ден. Јас верувам дека се повеќе пристигаат и коментари, односно одговори на нашите прашања. Да, еве се зголемува активноста, што значи наскоро ќе почнеме и со читање на коментарите. Бидете активни на профилот на Црвена линија на Facebook. Добар ден или веќе добро вечер, можеби. Ало. Добар ден. Поштовање, госпожа Тина. Па голем поздрав и до вас. Дали добар ден, дали добро вечер, со добро срце да кажеш. Не е битно дали добро ден. Се вака, одма да одговориме на прашањето. Зашто Карневалскиот фестивал е последното место? Овие дебатни емисии, зар ние не кажуваме слободно што мислиме за тие владата што бе и за ова? Значи, што не функционира државата во сите сегменти. Не е последното место. Дали сум бил, ке прашате, во Вевчани? Да. И тоа во социјализмот, која беше Тито, што го псујат многу, преку еден школски другар, ако слуша, си се надејам жив, Спасе Поповски, татко му беше свештеник во Струга, Роман Поповски. И убаво си поминав. Тогаш беше по-автентично, по-убаво, него сега. Сега некако многу политика се стави во овие 35 години во Вевчанскиот фестивал. И ја нема таа сласт како што имаше во социјализмот. Дали ме слушате? Внимателно. Ете така. Значи многу тие се што ги исмејува и албанците се ни дојдоа како бумеранг. Албанците знаеме секоја чест на тие што ќе сакат Македонија, што се случи 2001, што се случи со функционерите што украдеа милиарди. Ви се чини ли дека Вевчанскиот карневал е последното место каде што вистината се кажува без страф? Еве, ние ја кажуваме вистината.
Благодарам многу за вклучувањето и еве малку ќе ве принесам во оној дел каде што навистина низ фотографија можеме да ви представиме каква е атмосферата од ова попладне, односно кога започнува традиционалното дефиле на маски. Пред многобројните посетители на улиците на Горно и Долно Мало во Вивчани можеа да се видат и маски на познати личности, меѓу кои американскиот претседател Доналд Трамп, кој прв го пречака министерот за култура и туризам Зоран Љутков, а не изостана и традиционалните зетот и невестата, ѓаволите и глупавите августи. Дојдовме да го земиме Вивчани, имало големи резерви на злато, течно злато, ракија и да донесиме демократија во Вивчани, кажа Трамп. А ние ве прашуваме дали еве на преку постоењето, а навистина извонредно долга традиција од 1400 години на Вевчанскиот карневал, ви се чини дека е и последното место каде вистината се кажува без страф. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, ве слушаме во црвена линија. Сега, прашањето ви е нема место, бидејќи ако ние ја сведуваме дали е последна станица на Вевчански карневал да се каже што прават политичарите наши и така натаму, поголем карневал од нашето собрание во државата нема. По ден, по два. Нели гледате вие пред некој ден благодарение на вашата телевизија беше гостин народниот правобранител. И народниот правобранител што седам на функција, што ги обелодени работите со кои се соочува. Мада и него не го оправдам, бидејќи додека седеше на фотелјата, овие работи, овие пропусти на системот, па како не го му спречувале институциите на системот и така натаму, чутеше, не зборуваше ништо. Се пензионираше, па сега му текнало да зборува. Браво за вашата телевизија, секогаш најдобро ги обелоденува работите. Време е оваа држава од Вевчански карневал да се претвори во карневал на достоинствен живот, а не во карневал на циркузијада, па четврта земја во светот сме биле економска, па затоа имаме 4,1 инфлација во државата и така натаму. Затоа можам да кажам дека оваа држава е еден голем боклук. Пријатен ден. Благодарам за споделеното со гледачите во црвена линија. Останете со нас секако. Ве префрлам сега веќе на Фейсбук, еве што напиша Тихи Дон на прашањето дали Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страф. Целата држава за жал ни е карневал. А да ве слушаме останатите, продолжете, верувам дека некои од Вевчани не следат во моментот, ја следат црвена линија, би сакале еве да ни откриете каква е атмосферата и дали ви се чини дека Вевчанскиот карневал е и последното место каде што вистината се кажува без страф. Дали ваквата карневалска сатира всушност типот на порака допира до политичарите. Добро вечер. Добро вечер. Голем поздрав до вас, ве слушаме во црвена линија сте. Карневалот, вие со вашата реченица ја кажавте. Значи, само на карневалу сме да се каже вистина. Продолжете, ве слушаме. Значи, народот е задушен и нема право да се зборува реално за политичарите. Тоа е. Неколку луѓе го кажа, и вие со вашата реченица кажувате. Значи, народот не смее да се изразува реално. Ви се чини дека еве токму на ваков начин и сатира, маски и всушност целта на карневалот допира пораката до политичарите. Маските ја кажуваа вистината, но и пред мисля 1-2 години беше забрането и тоа, да не се вреѓа власта, да не се вреѓа политичарите и таму. Дали никогаш и ве сте биле на Вевчански карневал? Не сме биле. Добро, дали е тоа се? Океј, пријатно. Пријатно, добро, благодарам. Секако, може би пократки од предвидените 90 секунди, но сосема јасни.
Подсетувам, бидете активни, не заборавајте, учествувате во денешната анкета, објавена во текот на целиот ден на Instagram Story, на нашиот профил на Instagram, но секако и паралелно на профилот на Телма телевизија. Истото го очекуваме од вас, активноста да ја покажете, произнесете преку коментари, секако и тоа е учество, ги читаме, веќе започнавме со таа активност, пишувајте на Facebook и секако добре дојдени сте и да ве слушнеме во живо. Па, добро вечер. Добро вечер. Ако може малку погласно би ве замолила. Добро вечер. Добро вечер. Секој добро, во црвена линија сте. Благодарам ти на вака. За дали сме, мислам, дали е Вевчанскиот карнавал, така? Да, последното место каде што вистината се кажува без страф. Па, гледайте, не, вистината и во парламентот ја кажуваат, само што ние ја дознаваме после 2-3 години. Значи, кога некој ќе каже, ние сме трета веле сила во производство, не знам што, во, како што се фалото ви од влада, и после 5 дена одман вистината излегува на дело, вика, ама ќе земи 1 милиарда пак кредит. Чекайте, белој. Значи, предходната милиарда од Маđарска, кај отиде? Никој не знаеме. Тоа е деловна тајна, а воедно и јавна тајна. Значи, ние знаеме кај заврши парите, таму кај што беа финансиерите од таа партија. Така да, карнавалот е последното место кај што на најхумористичен начин им блескаат во лице на политичариве. Али политичариве толку се засегнати што не се ставаат, ама баш никаде, ни на памет, ни на чело, никаде не се ставаат од тоа. Па према тоа, они се слободни. Така да, браво само за Вевчанскиот карнавал. Благодарност за споделеното со гледачите. Продолжете да не гледате. А ние продолжуваме секако со вас и останува да слушнеме од вас. Сметате ли дека Вевчанскиот карнавал е последното место каде вистината се кажува без страф? Дали сте биле дел од Вевчанскиот карнавал во текот на некое одржување низ годините наназад и сметате ли дека токму карнавалската сатира и успева да допре до политичарите? Добро вечер. Добро вечер. Секако ќе дадеме шанса прво за гледачите кои што се обидуваат да не добијат во живо. Така да, ева, уште еднаш ќе речам добро вечер. Добро, јас ве прифрлам и понатаму, еве, ќе споделам дел од галеријата, како изгледаше ова попладне, дефилето на маски и она што можеа да го видат гостите на Вевчанскиот карнавал. Дали имаме можност, еве, да вклучиме гледачи или... Добро вечер. Добро вечер. Не ме слуша ниту оној кој што е на линија, еве во меѓувреме додека очекуваме да се слушнеме, јас верувам дека одреже ќе можеме да ги покажеме дел од фотографиите од поплавдневното отварање, традиционално дефиле на маски. Еве како изгледаше атмосферата, секако многумина посакуваат и со нетрпение очекуваат да бидат дел од вакви случувања како што е Вевчанскиот карнавал. Секако оваа година се најавува и богата музичка програма. Дали никогаш сте биле дел од Вевчанскиот карнавал? Може би сте учествували или може би едноставно сте биле гостин? Ви се чинили дека токму Вевчанскиот карнавал е последното место каде вистината се кажува без страф? И дали токму ваквата карнавалска сатира воопшто и допира до политичарите? Па добро вечер. Здраво, добро вечер. Ке ве замолам и вас многу погласно, не знам зошто гледачи ги слушам многу слабо. Добро вечер, уште еднаш. Можда до линиите. Сега веќе многу подобро. Да. Повелете. Мислам дека вашата теза тука погрешно напишена. Вевчанскиот карнавал е првото место каде што се кажува вистината. А вие медиумите и парламентот сте последното место каде што се кажува вистината. Знаете, народот преку разни форми и облици, дали преку пишан збор, драмска уметност, филмска или вака сатира, ќе го искажува своето мислење. Прашањето е тука дали допира до политичарите. Не. Ова никогаш нема да допре до политичарите, затоа што се они
оперирани од оваа форма на изразување на граѓанската свест. Ова е граѓанска свест. Во времето на Југославија постоеше Голи оток. Значи, таму одеа, како да речем, не само политичари, криминалци. Во денешно време во Македонија, кога островот голем град би се направил затвор, сите политичари таму би се префрлиле. Знаете, народот, веќе на народот му е прекуглава дојдено од вакви политички игри и игранци. 35 години ние ги слушаме едните исти. Значи, не зборувам нити за една, нити за друга политичка опција. Зборувам за незадоволството на народот. Народот преку разни форми и облици допрва ќе го искажува своето незадоволство. Ви благодарам и пријатен ден. И ние ви се заблагодаруваме секако за учеството и она што го споделевте со нашите гледачи. Останете со нас. Продолжуваме понатаму. Секако би сакале да слушаме дали некој од вас и во моментот е во Вевчани дел од Вевчанскиот карневал. Било драго да имаме некој да се вклучи токму од Вевчани и дали ви се чини, денес Црвена линија прашува дали Вевчанскиот карневал е последното или гледачот како што рече, може би првото и единствено место каде што вистината се кажува без страф. Оставаме на вас да ги слушаме вашите одговори. Добро вечер. Добро вечер и убава вечер. Убава вечер и вам. Повелете. Христос се роди. Вистина се роди. За многу години да ни биде нова година, Христос да ни подари мир и благосостојба и меѓу нас добра волја, да си подадеме братска рака. Вака, карневалот е карневал, меѓутоа тоа е само фарса. Не е тоа со политичарите, тоа са другите што сакаат да глумат дека се е лошо од политичарите. Толку имам да кажам, извини ако сгрешив, пријатно. Ништо не сгрешивте, многу покуси секако од предвидените 90 секунди, но секој еден од вас има право, се разбира, да се одлучи колку долго ќе трае вклучувањето. Секако е важно да ги чуеме одговорите. А еве што напиша на Фейсбук Ди Хектопов. Вевчанскиот карневал треба да трае 3 дена. Прв ден во Вевчани, втор ден пред влада и трет пред собрание. Најдобрите маски да стојат закачени пред влада и собрание по 1 месец за подсетување на пратениците. Па еве, слушаме и преку оние кои што учествуваат со пишување коментари. Ве охрабрувам и понатаму во текот на ова издание, пишувајте коментари на Фейсбук, а секако и вклучувајте се во живо во Црвена линија. Многу вклучувања, многу одговори. Да видиме какви ќе бидат следните. Добро вечер. Добро вечер, дали се слушаме? Еве, повторно ќе побарам дел од фотографиите, се разбира што се објавени, како изгледа атмосферата и она пошто е препознатлив Вевчанскиот карневал. А во центарот на вниманието се разбира е посетата на Трамп, кој што се разбира и остварува средби во Вевчани и рака под рака оди со останатите. Па еве ова карневалска сатира која што преку карневалот се пренесува повеќе од 1400 години, навистина енормно голема традиција. Ви се чини ли дека е последното место каде вистината се кажува без страф? Добро вечер. Добро вечер. Ве слушаме, во Црвена линија сте. Мило ми е поздрав до вас. Благодарам. До редакцијата. Вака сега нешто. Малку е агресивен вашиот наслов и насочувачки дека вистината само на Вевчанскиот карневал се кажа. Следната работа, што сакам да ви ја кажам, е дека
Има една поговорка мудрост, многу поумна од мене, што вика, кажи ја вистината и бегај. И друга мудрост вика, има доволно вистини за сите да сме во право. Дали се слушувате вие? Ваше да го споделите оно што треба да го слушнат граѓаните. Да, добро, ете вака. Значи, многу ви е агресивен и насочувачки текстот. Добро, еве предлог како би било подобро да продолжиме понатаму, како да звучи прашањето? Без последното место. Значи, заради во Македонија нема други места кај што се кажува вистината? Без страх се кажува. Зошто е последното место Вевчанскиот карневал? Дали допира, еве и ова да ве прашам, трае времето, карневалската сатира до политичарите? За ме тоа важно. Добро, и тоа е одговор. Благодарам Прице за учеството, се разбира, секој ден од вас е добри ден, па тука сте да се развие и дискусија и секако да укажете или еве предложите како би можело да звучи поинаку прашањето. Нашето прашање денес е дали Вевчанскиот карневал е последното место каде вистината се кажува без страв, а еве можевте да слушнете, гледачот побара да биде поставено и како предпоследното место каде вистината се кажува без страв. Добро вечер. Добро вечер. Секој добро, ве слушаме, во црвена линија сте. Добро. Повелете, ве слушаме. Ало? Намалете го тонот на телевизорот. Добро. Така, тоа е многу важно. Намалење начисто. Ете така. Ајде сега начисто да ве слушаме во своите 90 секунди. Кој е вашиот одговор? Нашиот одговор е... Јас се јавувам од Источна Македонија. Добро. Повеќе се рекламира западниот дел, у Вевчани е карневал, сум бил. Добро, еве каква е атмосферата? Ви се чинили дека таа сатира допира до политичарите? У Вевчани. Исто и кај нас има карневал у село Звегор. Никако не го рекламираат. Еве, сметате ли дека треба карневалите и општините каде што се одржуваат повеќе да ги промовираат карневалите и карневалските случувања? Да. Добро, кога сме кај карневалите, дали карневалската сатира допира до политичарите? Што мислите? Не. Зошто? Затоа што ги рекламираат на карневалите политичарите. Како тоа ги рекла? Сметате дека преку хумор и сатира повеќе ги рекламираат? Повеќе ги рекламираат. И они се негативно работат, политичарите. Добро, имате ли уште нешто да додадете? Не. Само утро можете да го посетите село Звегор од Сабајле, па да видите и кај нас во источниот дел село Звегор каков е карневал. Добро. Кога се случува? Се случува после 10 до 1 саато, преку ден. Преку ден, секој ден, низ целата година? Добро, времето истече. Благодарам и вам секако за одговорите и оно што го споделивте со гледачите. Ајде да видиме каква е активноста на Facebook. Имаме секако, еве, коментар. Зоран Трајковски го напиша следното. Вевчанскиот карневал 1400 години може би е постари од египетските пирамиди. Кој знае? Ве молам, кажете ми каде е запишан почетокот на карневалот, освен во преданијата кои архаично се пренесуваат од колено на колено помеѓу народот. За венецијанскиот карневал постојат записи дека отпочнал 1162 година. Во Вевчани сум бил на карневалот не. Најголем карневал на кој сум бил е во Нотинг Хил, кој е дел од Лондон и се одржува крај на август секоја година. Прекрасни доживувања.
Благодарам и вам, Зоран Трајковски, што не следите и сега кој што споделивте со оние кои што не следат и на Facebook, но секако верувам и оние кои што не гледаат во моментот. Паралелно сте активни како на социјалните медиуми, така и во живо. Продолжуваме со вас. Добро вечер. Добро вечер уште еднаш. Ајде да продолжиме понатаму. Секако ќе дадам повеќе можности време, понекогаш треба и време да помине за да видиме дали ќе имаме успешна конекција. Оно што сакаме денес секако во ЕКЕ и денес започна со почеток во 13 часот е токму Вевчанскиот карневал. Целта на Црвена линија е сакаме од вас да слушнеме, особено доколку сте биле и како учесник и како гостин или во моментот сте дел од случувањето. Јас ќе ми биде особено драго еве додека трае Црвена линија да имаме вклучување од вевчани. Дали ви се чини дека еве карневалите како Вевчанскиот е место каде вистината се кажува без страф? Еве примивме сугестија, па да не биде дали последно предпоследно, дали е место каде што вистината се кажува без страф? Ќе го поздравиме гледачот, еве гледате дека сепак Црвена линија апсолутно ориентирана на граѓаните и секако се добре дојдени сите ваши ставови и одговори. Да слушаме понатаму. Добро вечер. Тина, добро вечер. Повелете, ве слушаме. Сега. Јас се јавувам од Звегор. Од каде? Од Звегор, од тоа село пред тоа што рече од Делчевско Звегор, каде се одржува исто така. Исто карневал като у Вевчани. Добро. Кога се одржува? Утре од Сабајле па до вечер. Така, добро. Сега. Случува се нешто слично като Вевчани, ама добро, слично, ама не исто. Маските не са исти, на еден друг начин се дешава. Сега објаснува на еден начин, ама не е доволно кажано за да се или навредат или унапредат политичарите. Тука се кажува нешто, ама не е тоа токму јасно кажано, ни со маски, ни со зборови. Повише се предпоставува като некоја шала, некоја зафаканција, ама за да се каже като Вевчани, не е исто. Значи, не е на исти начин карневало у Вевчани и у Звегор. Така, еве и ова сакам да слушам. Дали карневалската сатира ви се чини дека воопшто тие пораки допираат до политичарите? Не, они допираат, ама... Ете, времето си го кажа своето, 90 секунди. Благодарам за гледачот и сега го поздрав за вашите сограѓани, сожители, оние кои што еве од тој крај преку вас дознаваме дека навистина има повеќе карневали, случувања и драго ни е дека е тоа така. Сушност, централната тема на Црвена линија, еве по сугестија на гледачот, дали Вевчанскиот карневал е место каде вистината се кажува без страф. Тоа на што секако сакаме од вас да го слушнеме и еве таквите сатирични, исполнети со хумор, смеа пораки преку маски и случувања, пошто се предпознатливи карневалите, таквите пораки дали воопшто и допираат до политичарите? Што мислите? Добар ден. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Мирослав по телефона. Видите, за овие обичаи немам никаков против. Значи, да ги кажам кој обичаи, карневали и не друго. Него имам еден другачиот против, нешто друго. Преска случајно гледав на српска телевизија нешто, бесплатни прегледи на мамографи таму за жени, за мажи, за простати, за едно, за друго. Зашто нешто такво не се организира? Зашто не повикнете тој министр за здравство? Такви работи се бавите по мене.
Црвена линија е секој ден нова тема. Тоа го знаат оние кои што редовно не следат. Еве уште и овој коментар на Кристијан Вангеловски кој што напиша: нели христијанството е против карневал и други пагански обичаи, а овој народ се декларира за христијански. Карневал е пагански обичај. Време е, драги мои, да ги погледнеме рекламите, по рекламите, Инстаграм анкетата и резултатите. А сега е време да видиме какви се резултатите од денешната анкета. Прашањето на Инстаграм стори објавено од Црвена линија беше следно: дали карневалската сатира допира до политичарите? Со да одговорија 35%, со не 65%. Почитувани, секако да ве укажам, секогаш квалитетно, брзо и навремено да се информирате и преку кликање на tilma.com.mk. А ние утре се гледаме во нашето време. Останете со Телма, следува директно со Младен Чадиковски.